Со символично фрлање на капи како вистински мини матуранти, игра, насмевка и песна, денес дечињата од големите групи на детската градинка Вера Цирибири Трена во Штип свечено се збогуваа со градинката. Како што соопшти директорката на градинката Ивана Ангеличкова, претходно дечињата имаа и завршна приредба, а воедно го прославија и Меѓународниот ден на детето на градскиот стадион во Штип. Таа децидна дека денешниот настан беше круна на сите овие мали, но големи моменти, кои ќе останат длабоко врежени во детските срца. Денес дечињата од детската градинка Вера Цирибири Трена, поточно дечињата од големите групи, кои што ќе одат прво одделение, ќе прават разделба во дворовите на нашите градинки, поточно во сите четири објекти во дворовите, сите дечиња кои што претходно ја направивме големата завршна приредба, го поминавме настанот по повод Меѓународниот ден на детето на градскиот стадион. Денес, како трет настан, го заокружуваме крајот на нивното престојување во детските градинки и истите ќе се разделат од градинката во која што поминаа најубавите детски денови. Им посакуваме среќно во иднина, во школските клупи. Се надеваме дека детската градинка, моментите кои што ги поминаа кај нас, ќе остават еден голем убав впечаток и убави моменти кои што ќе ги запаметат нивните први учителки, нивните први клупички и со среќа во училишните клупи. Дека градинката ќе остане секогаш во сеќавањата на дечињата, согласни се тие. За медиумите велат дека оттука тие заминуваат со многу убави моменти и предизвици за новите другарства. Мене ми беше многу убаво во градинка, се запишав у прво одделение. Каде ќе го продолжиш своето образование? Во кое училиште? Во Ванчо Прке. Многу убаво беше на градинка, ќе одиме во училиште и Во кое училиште ќе продолжите? У Ванчо Прке, да ќе се запознаеме. Инаку настанот се одржа во дворот на детската градинка Вера Цирибири Трена, а на истиот присуствуваа сите дечиња како и воспитувачките од таму. Атмосферата во детската градинка денес беше весела и пријатна.